Загадувањето на воздухот е омилена тема на разговор на граѓаните и на политичарите во Македонија. Сепак, кога ќе се изнајде можното решение за почист воздух, сите наоѓаат безброј оправдувања за нерешавање на проблемот. Македонија е редок европски пример каде потрошувачката на дизел горивото за 15 години е зголемена повеќе од тројно. Во патниот превоз возилата во 2005 година трошеле околу 182.000 тони дизел гориво, а во 2019 година бројката се искачила на фрапантни 569.000 тони дизел. Како голем непријател на чистиот воздух, развиените европски земји преземаат конкретни чекори за искоренување на дизел возилата од сообраќајот. Но Македонија е далеку од било какви европски трендови за обнова на возниот парк. Заклучно со лани во земјава биле увезени 134 електрични и 3345 хибридни автомобили. Од нив скромни 256 се плагин хибридни и електрични автомобили кои користат станици за полнење на електрична енергија. Проценката е дека во земјава во моментов има околу 50 вакви станици за електровозила. Еден ваков полнач низ градовите во просек го користат само 5 автомобили. Ваквата лоша бројка се јавува и покрај фактот што лани се воведоа даночни олеснувања за увоз на електрични и хибридни возила. Статистичките податоци велат дека во 2019 година во земјава имало над 426.000 регистрирани автомобили. Просечната старост на автомобилите во 2019 година се искачила на рекордни 19,3 години. Експертите бараат од надлежните власти веднаш да се преземат мерки по овој проблем. Владата да воведе построги критериуми за увоз на половни возила од странство во делот на емисијата на издувни гасови. Собранието да ги усвои законските измени со кои ќе се изедначи цената на екстра лесното масло за домаќинство и дизел горивото. Владата да воведе мерки за стимулирање на електричните возила, субвенции за набавка и средства за замена на возилата по моделот старо за ново. Државните институции и општините да им дадат пример на граѓаните преку идна набавка на електрични службени возила. Општините во соработка со државата да воведат рестрикција на користењето на половни возила кои го загадуваат воздухот.